Универзитетот Гоце Делчев Штип и Техничкиот универзитетот Кошица, Словачка, подпишаа договор за соработка кој представува продолжување на еднодамна воспоставена соработка уште на ниво на некогашниот Рударско-геолошки факултет. Договорот го подпишаа ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, и деканот на БЕРГ факултетот од Кошице, професор доктор Михал Цехлар, при што ректорот Боев изрази задоволство од досегашната соработка и најави нови проекти. Ова е една соработка која по долго време се спроведува и се артикулира преку нашиот факултет за рударство и геологија, односно преку факултет за природни и технички науки сега, бидејќи е постара соработката која води професорот Десподов Зоран, сега декан на факултетот. Тоа е со Техничкиот университет во Кошице, главно станува збор за соработка која се однесува на минералните ресурси, експлоатацијата на ресурсите, екологијата, индустријската логистика, управувањето со системи кои се важни во рударството и да кажеме и во геологијата, така да една соработка која за нас е исклучително важна и ние ќе ја поддржуваме до крајни граници и понатаму со овој универзитет, бидејќи станува збор за еден од четирите најдобри универзитети во оваа земја. Така да од тој аспект гледано за нас како универзитет е исклучителна привилегија, за тоа разговаравме да работиме на заеднички проекти преку Европската унија, бидејќи они се членка на Европската унија, така да мислам дека е една важна активност која треба да тераме понатаму. Од страна на Факултетот за природни и технички науки при Универзитетот Гоце Делчев, соработката ја координира деканот професор доктор Зоран Десподов, за кого соработката има повеќе предности. Договорот предвидува соработка на повеќе полиња, тргнувајќи од научно-истражувачката работа, апликативната работа, размената на професори и студенти и на други полиња. Како што спомна ректорот Блажо Боев на Универзитетот Гоце Делчев, оваа соработка датира од поодамна, од 90-те години. Иницијаторот за таквата соработка беше професорот Јан Борошка од ЕБЕРГ факултетот на Техничкиот универзитет во Кошице и ние учествувавме на заеднички научно-истражувачки проект финансиран од Министерството за образование и наука, па натаму тие членуваа во комисии за одбрана на докторати. Денес имаме преку Erasmus Plus програмата наш студент во на ЕФБЕРГ факултетот на индустријска логистика, каде што слуша и полага предмети на во третиот семестар. Така да се надевам дека соработката ќе продолжи и на меѓународни проекти, тие нудат соработка и Универзитетот Гоце Делчев начело со ректорот Блажо Боев ја поддржува иницијативата за понатавашна и поуспешна соработка. Деканот на БЕРГ факултетот професор доктор Михал Цехлар најави нови апликации за научно-истражувачки проекти финансирани со средства од Европската унија. And we expect from this negotiation and cooperation. We cooperate in past and we hope we will start cooperate more and more because we have a good field for the cooperation in case of European money. And also we would like to start some applications and this is the first step where we will find together common activity which will be realized here in this country. Thank you very much. Thank you.